Very good shot. Okay. Dead on the spot. Okay, cool. Very good shot. Congratulations. Thank you. So we just shot a pig. We were waiting for the mouflon to come in, but they never did. So we decided to shoot a piggy for some meat. And it was good. I think he's down. So we're gonna go check it out. But because you are nice in the middle, because Tony is left, I'm on the right side, and it's cool. Okay. Very awesome. Good shot. Thank you. Yeah, excellent and, shot. Excellent. And for me, was excellent because I have a time to recognize which is a target, yeah. And you do slowly. Mm-hmm. To and I have a time. We're working together now. Yes, we start to work together, but from chair. Yep. Thanks. All right, good, thanks for good. Ете тоа беше добар погодок со тоа што нашата дама ловец ни овозможи да ја препознаеме метата и да ја отснимиме токму како што треба да се отсними еден добар погодок. Ние ги баравме елените во ловиштето, а тие дење не пронајдоа нас, кога пладнувавме. Рака на срце, тоа се женки, кошути. На вакви места, ноке излегувале само трофејните мажјаци, ни посочија домакините. Кошутите едноставно имаа научено дека не се гонети многу залов и се движеа без некој особен страф, дури и во близина на ловечката куќа хотел, на Конечка планина близу селото Лакавица, конкретно до местото каде што било, а сега не постои, селото Патрик. Тоа име е и едно од имињата на ова ловиште. Патрик Лакавица. Здивнавме малку, се пошегувавме за згодите при ловењето со нашиот домакин Лате Соколич. А ја ќе правам што? Може. Ти си кратка госа, само некој е само некој тај материјал некој чува, знаеш? Ќе се најде. За не дај Боже. Па одморени тргнавме повторно на лов. Да ги бараме трофејните елени. Секогаш кога се движевме и со теренско возило и пешки, секогаш разгледувавме внимателно наоколу и подзастанувавме за да се воочи можна ситуација за лов. Се движевме многу полека, а и патиштата беа планински, шумски или современо кажано off-road, а на македонски како беспаќа, само на теренот како изгазени линии на правец. По пат ги гледавме ловно-техничките објекти, кои што беа истурени магазини за храна за одредени подалечни реони од ловиштето. Иако домакинот на ловиштето Лате, секоја година ги поправа и доправа патиштата, сепак природата со ненадејните поројни врнежи ги разорува наместа, при што покрај тоа што треба да се има возило терене за да се помине, пожелно е да се биде и добар теренски офроуд возач. Поминувавме покрај купишта камења, што беа праволиниски подредени и ни укажуваа дека на овој простор имало градби, впрочем дека тука конкретно некогаш постоело село, селото Патрик.
Кога стигнавме во реон каде што планиравме да ловиме, се движевме пеш. Секако, со ловникот Благоја, напред кој што беше и водич и наша извидница во исто време. Се трудевме да не правиме врева, за евентуално да не го вознемириме дивечот кој што не е забележан, а е до нас. Трагите ни кажуваа дека пред нас што туку имало различни видови дивеч. Подзастанувавме при секоја полјанка и при секоја кривина на нашата рута на движење. Чекоревме по простор што укажуваше дека имало и стари градби, што природата ги струшила и ги нивелирала, речиси, до земја. Па недостасов уште малку време целосно да ги прекрие со својата вегетација и да си ги поврати трајно природните простори. Од време на време ќе забележевме дивеч и пробувавме што е можно со повеќе различни тактики да му се доближиме. Тони не водеше по просторот, а ловникот Благоја остана во возилото. Иако привршуваше денот, сепак сонцето беше се уште топло и силно. Беше попријатно во сенка. По пат наоѓавме разни работи од минатите времиња, како што беа маневарски куршуми, изгубени од воени резервисти од некое време кога на овој простор имало и воени вежби. Природата беше прекрасна, а македонското сонце му ги даруваше најубавите зраци на просторот околу нас. Како што велат во народните сказни, за тоа да не биде заборавено кога ќе зајде. Тогаш му беше на сонцето и најубав поздравот. Многу беше густо на дело од падините по кои што се движевме. Среќа домакинот на ловиштето Лате, секоја година ги расчистува и поправа шумските патишта, што всушност и самиот ги изградил по така наречената патна мрежа во ловиштето, што може би достига и над 50, па дури и до 100 километри шумски патишта во рамки на ловиштето. Тоа е погодно исто така и кога, не дај Боже, би имало пожар во ловиштето, до секое место да се стигне со погодно возило за гаснење на шумски пожари.
Бевме уморни, иако одевме полека, едноставно цело време на штрек, внимавајки со изострени сетила на околината, за да го забележиме први дивечот. We tried the walking thing and it didn't work, so we're gonna try a stand. It's like 35 Celsius, so it's like 100 degrees Fahrenheit. Nothing's moving. And the ground is so dry that making a silent approach is like impossible. So I think we're gonna try a stand now and see how that works. Go to the car. Just go to it. Влеговме во возилото и се придвиживме. Попат повторно не пречекува остатоците од селото Патрик. А ние компариравме македонската природа со африканската. Како Африка изнесе? Страшно се. И температурите се тука негативни. И температурите се африкански. И теренот африкански. Богам, како царство на Птоломеите до тука да се досегал. Поминувавме покрај повеќе ловно-технички објекти, што дел служеа како магазини за храна за дивечот, а дел за други намени. Имаше и мала брана, акумулација како езерце. За да се сочува што е можно повеќе вода од изворите, кога не беа бујни и при вакви сушни и топли периоди во годината, покрај тоа што намалуваа, изворите можеа и да пресушат во одреден период од годината. Засега тоа не се имаше случајно, но превентивно ловниот концесионер Лате мислел и се подготвил и за такво нешто. Бидејќи без да се приханува дивите животни, ќе се снајдат некако во природата. Но ако нема 2-3 дена вода, тоа ќе биде опасно и катастрофално за вкупната популација дивеж во ловиштето. Секако, додека се движевме со возилото, повторно ги наблюдувавме местата што беа и блиску и далеко. Каде што можеше да излезе дивеч, кој што упорно си остана скриен во сенките на околните шуми. Елените не се појавува. Пеш ги проверувавме локациите каде што очекувавме дивеч. Или каде што од возилото ни се причини дека гледаме движење или дивеч. При тоа секако секогаш се внимава на безбедноста и се проверува оружјето дали е испразнето и закочено. Како се живуете од двук издер? Наидовме на мала полјана во шумата, каде што имаше стадо диви свиња. Беа убаво поставени за видеоснимање, но не и за стрелање. Не беа денеска наша цел.
Баравме елени, лопатари или муфлони, по можност со трофејни рогови. Кога дивите свињи не осетија дека сме излезени од возилото, веднаш се повлекува во шумата. Продолживме да трагаме и на други локации. Прво со возило, па потоа пешки. Траги имаше секаде околу нас и додека се приближувавме до чеката, бевме тивки и внимававме да не го вознемириме дивечот околу нас, кој што и не забележавме дека е тука, дури не влеговме во чеката. Влеговме внатре тивко во чеката, ги отворивме максимално стаклените прозори, се подготвивме за истрел и брзо решивме за да уловиме во оваа прилика диво прасе за месо, за утрешниот ручек, бидејќи трофејните елени, лопатари и муфлони никако не излегуваа од шумата додека ги ловевме. Но тоа е ловот и таков е. Не се остварува се како што се планира. Токму такви раритетни моменти се и дел од секоја ловечка авантура при ловен ден што предизвикува реализација на единствени ретки доживувања кои што се паметат и се раскажуваат цел живот. Тоа најлево шо е? Најлево, таму тие двете шо се ги гледаш? Скрос? Скрос лево. Скрос, последни? Последни. Добро, ги гот. Шут дека. Смалер. Ја? Окей. Окей, теки. Вери гуд. Вери гуд шо. Окей. Дай рон да спад. Окей, кул. Вери гуд шо. Конгратулейшн. Динк ја. Very good shot. Okay. Dead on the spot. Okay, cool. Very good shot. Thank Congratulations. You. Thank you. Okay, so we just shot a pig. We were waiting for the mouflon to come in, but they never did, so we decided to shoot a piggy for some meat. And it was good. I think he's down, so we're gonna go check it out. Oh, that's cool. What is the name of this place again? La Cavica. La Cavica. That's where we are looking for mouflon. And my stepmom Donna actually shot a mouflon here not too long ago, so we know that there's good mouflon here. But we didn't see any today, and it was too hot, nothing was moving, so we just decided to sit in a stand. And there was only pigs, so we shot a pig. Let's go see. Well, we just shot a piggy. I talked him out of shooting the smaller ones. We compromised on a medium-sized one for meat. It's my first European wild boar, even though it's still, you know, a small one, but that's okay.
Кога се одека е застрелан дивеч, секогаш се внимава. Пушката е подготвена и е во позиција за пукање. Па со врвот на севката од оружјето се проверува дали е навистина застрелано животното, конкретно со допир на врвот од севката по око. Ако е само рането, тогаш животното веднаш ќе реагира. При ваков случај, како што прави и Бритни Бодингтон, ловецот е превентивно подготвен со насочена пушка в раце при евентуален напад од ранетото диво животно, да може да се одбрани брзо и да го дозастрела дивечот. Инаку, дивото прасе беше добро погодено и Бритни Бодингтон на лице место можеше да види каде погодила. Беше евидентно дека е добар и извежбан стрелец со големо ловно искуство, а на прв поглед изгледаше како американска манекенка која само дошла да се прошета и да се фотографира во ловиштата во Македонија. Чекавме друго возило да дојде и да го преземе уловот. За тоа време секако направивме неколку фотографии и малку поразговаравме за ловните моменти. Уште една, сега сликај со незиниот. Because you are in the middle. Because Tony is left, I am on the right side, and it's okay. Very good shot. Excellent. And for me, was excellent because I have a time to recognize which is a target, and you do slowly to. And I have time. We're working together now. Yes, we start to work together, but from chair. Yep. Thanks. All right, good. Thanks for good event. That was good. Ете тоа беше добар погодок со тоа што нашата дама ловец ни овозможи да ја препознаеме метата и да ја отснимеме токму како што треба да се отсними еден добар погодок. Трета година. Второк. Ма не се плаши од диви ве свинја. Па он е, он може да ги избрка. Да се оствари ловот на својот живот може и во Македонија. Македонија е дестинација која што ја посетуваат најголемите светски ловци. Thank you for joining me in Macedonia. My name is Brittany Boddington. It's been a pleasure having you. You have more power to the scope? Okay. The one closest to us? The one closest to us, but wait. Тоа најлево, најлево шо е? Најлево, таму тие двете шо се ги гледаш? Скрос? Скрос лево. Скрос последни. Последни. Добро ги дот. Шут да. Ја? Окей. Окей, теки. Very good. Very good shot. Okay. Dead on the spot. Okay, cool. Very good shot. Thank Congratulations. You. Thank you.
Thank you.